Здраво на сите, јас сум Great Red Sun и добре дојдовте назад во ново видео. И во денешното видео ќе правиме Try Not To Laugh Challenge, да не се смееш challenge. Значи, ова го немам направено долго време, последното Try Not To Laugh што го правев беше, мислам, минатата зима, ама тоа беше, како што знаете, на англиски јазик и сега ова ќе биде првото на македонски јазик. Исто така се извинувам бидејќи реков дека ќе ставам почесто видеа, ама имаше неколку проблеми. Прво што компјутерот не ми функционираше како што треба, и како второ беше дека се ставаше една игра и 5 години му требаше да се стави. Не моја, една брат ми што ставаше, а тоа нема врска. Важното е дека еве сум назад со ново видео и еве најдов едно Try Not To Laugh Challenge друга. Значи повеќето од вас го памтите Дедо Бос, кај што игравме GTA 5 трки. И тој ми кажа дека ќе прави Try Not To Laugh Challenge и јас му кажав дека можам да правам реакција на тоа, да правам видео. И тој се согласи и еве го аплодирано видеото. Значи, го немам гледано видеото, бидејќи не кем да знам да не направам. А, бе, јас го имам видено ова, не кем тоа да го направам. Затоа, ајде да започнеме. Значи, кошак, чигате Try Not To Laugh Extreme Edition 99% ќе филнат. А мај ќе видиме што ќе направиме. Не смење, не и смење. Беше до негде, ама не е. Што? Чеке, маце. А. Тоа е таглај во РЛ, како што гледате. Тој си поминва и овај отвора рампата. Само вика, дојди да платиш, нема да платам оти, само ќе си поминам. Тоа е гениално, тоа е многу гениално. Начинот како да си ја убо паркира колата, ако има две коли во среќа. Ова не го сфаќам, шо е ова? Нешто колата да не... Ау, нема тркало! Немаше тркало колата, затоа. Пака го првото му се... Исто како првото беше, камион, и се закачи со колата. Амарно нема да ме насмеат. Не знам што оти ми е толку смешно. Не знам, смешно е, ама пробам да не се насмеам. Ми се чуди шо казна доби тој човек што му праеше на луѓето. Првен едниот
го маваше по глата. Последниот му е бојади са глата, па нешто му стави најлон на глата. Не знам, не знам, не знам. Азно, ама не се насмеав. Еј, овај на GPO на видеото, здраво што беше со, што правише ликофај на, на фацата. Ама то предходното со на, ако се викаше, не ми текнува името. Значи, луѓето како може да се толку глупи да не видат бандера до нив и да се манат. Хајко! Не, не е смешно. Чекай. Не бе ти, бегай. Не. Не, не е смешно, не е смешно. Нашо. Гледам што му правеше звуци од социјалните мрежи и тој цел време гледаше. Last night there was a robbery at about 3:30 in the morning. Now police have Last night there was a robbery at about 3:30 in the morning. Now police have Ја, исто како она и шоколата што правеше. Како може луѓето да се толку глупи да не видат пред себе што имат? Најдобар пранк во 2018 година. Само скри се во фрижидерот и чекај некој да ти го отвори. Најдобар начин си го пранкниш непријателот. Не е смешно. Не. Има шанси кај што можам се насмеам, ама не. Смешни се, ама пробам колку што можам се насмеам. Не е смешно, не е смешно. Сите мислат дека се насмеав, а стварно не се насмеав. Не, оти се насмеав! Оти ова е толку смешно! А, не, оти! О, до сега сите трена туле што ги имам направено, нема се немав насмеано. Ама ова, не знам, оти ми... Оти не знам, оти ми е толку смешно. You baby secret. She whispers just to you. Аллаху аква. Thank you.
Да не ми е гайля, ако се наспивам пак филна. И по-иде автобусът. То сак е пукли и то, бомба е нещо. Well, how do you sustain a business model in which users don't pay for your service? Senator, we run ads. Loading smart.exe. Whenever a controversy like this arises, your user agreement sucks. Я го скинира. Ако можеше Corolla така да има, да има човек от таква мой, то ке беше супер. Класични руси. Епа, достигнавме края на видеото, се надявам дека ви се допадна. Филнав, што гледате. Филнав, но ме човек, што се сопна со таму нешто пијалоците кај што падна, не знам зошто. Ама имаше и моменти кај што, кај што можев да се насмејам, ама некев. Ама тоа беше премногу за телото да ми издржи. Зато, фала ви што го гледавте ова видео, не заборете да ставите лайк, доколку не ви се допадна дислайк. И пишете во коментари ако сакате појке Try Not To Laugh Challenges и ќе се видиме со вас во следното видео.